Владата и синдикатите со различни математики, но чии решение ќе преовлада за пресметка на платите во јавниот сектор. Додека синдикатите понудија основица за пресметка да биде просечната плата, владата, иако го прифаќа моделот, сепак е на став дека подобра опција е тоа да биде износот на минималната плата. Согласно владиниот предлог на тој начин, еден помлад соработник кој сега зема плата од 24.000 денари, за 4 години неговите примања би изнесувале 38.000 денари, сподели вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики. Решението што сега е дадено од страна на синдикатот е полошо од нашето решение. Ако според нашите проекции, помладиот соработник за 4 години би земал 38.000 денари плат, според коефициентот што го понуди синдикатот од 0,8, тој помлад соработник би земал 27.000 денари плат, дури и да има проекција на раст на просечната плата. Еве, просечната плата и да порасне на 40.000 денари, коефициентот секогаш ќе ја намалува и таа на помладиот соработник, ќе изнесува 32.000. Ние велиме со нашата методологија ќе зема 38.000 денари. Но синдикатите не се согласуваат со пресметките на владата. Трпедеановски вели дека со моделот што го нуди владата, платите би им растеле за 4 до 5 години, а тие бараат зголемување веднаш. Со нашата методологија, помладиот соработник, доколку се подпише, веднаш ќе добие 33.270 денари. 4 години е долго време да се чека за едно добро зголемување на плати, како што тоа ние го бараме, бидејќи доколку се прифати нашата понуда, нашето барање, помладиот соработник би добил зголемување на плата од еднаш, значи веднаш по подпишувањето на колективниот договор, од прилика од 9 до 10.000 денари. А тоа би го добил по понудата на владата за 4, 5, а па може би повеќе години. Дејановски вели дека владата им понудила и методологијата која ќе ја договорат да се применува од март наредната година, што за синдикатите е неприфатливо. Двете страни ставовите треба да ги испеглаат на состанок на Економско-социјалниот совет, но тој се уште не е закажан.